Па ретко кој град ќе има таа среќа да има претседател од своите редови. Борис Трајковски е струмичанец, растеше меѓу нас. Уште се сеќаваме на неговата голема рака при интонирањето на химната на Македонија. Си го држеше срцето, од срце ја сакаше Македонија и ние ја сакаме Македонија, го сакаме него, бидејќи од кога го загубивме, тогаш заклучивме колку тој значел за нас. Затоа во таа чест ние секоја година ќе одиме додека можеме, ете, гледате, имаме и подмладок, кој ќе ги продолжи нашиот марш. Е, вака, традиционално првиот дел, значи сабота и недела, имавме искачување на планината Белачица, врвот Борис Трајковски, 1880 метри надморска висина. Ова година зедоа учество околу 40 планинари, претежно од Македонија. За жал, и како минатата година и ова година не дојдоа планинарите од Бугарија поради познатите ковид мерки. Сме задоволни на реализираното во сабота и недела, бидејќи, значи, од домот во неделата тргнавме повеќе планинари до врвот, во малку тешки услови, стасавме точно 18 планинари. И тоа имаше еден од Демир Капија, двајца од Гевгелија, двајца од Радовиш, тројца од Веландово и останатите беа од Струмица, ПК Ентузијаст. Посебно ме радува што за прв пат ова година имаше повеќе млади членови на Ентузијаст што се искачија, значи, иако беше патеката скоро 4 часа одење, сме задоволни и се надеваме дека истите овие млади планинари ќе ја продолжат традицијата на одбележувањето на претседателот на Република Македонија Борис Трајковски и се надеваме дека, бидејќи он ги сакаше и ги почитуваше младите, се надеваме дека и тие ќе му возвратат со еден почит и се надам дека ова традиција ќе ја задржиме многу подолго.